Денеска градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров го потпиша договорот за изградба на затворен градски пазар и катна гаража со фирмата Про Монтинг. Затворениот градски пазар ќе биде лоциран на постојното место од вкупна површина 1810 метри квадратни, со дуќани за продажба на овошје и зеленчук, млечни и месни производи, административна просторија, како и санитарни јазли. Останатата површина ќе биде планирана за тезги, патеки за движење на пешаци и возила, додека на второто ниво ќе биде катна гаража предвидено за паркинг место и пристапна рампа за лица со посебни потреби. Денес општина Виница потпиша договор со фирмата Промонтик за изградба на покриен градски пазар на постојното место каде што се наоѓа градскиот пазар, заедно со катна гаража. Ова е голем капитален проект кој што беше ветуван изминатите 30 години и еве денес успеавме да го потпишеме договорот, меѓутоа претходно направивме и проект, донесовме детален урбанистички план за блок 18 дел 4 и со ова го решаваме проблемот во централниот дел на градот Виница. Сумата на овој проект изнесува 24 843 540 денари.